Археолошкиот локалитет Света Петка кај Пехчево до октомври ќе биде достапен за верниците и за туристите. Овде се гради пат во должина од 1,5 километар со средства обезбедени преку Програмата за рурален развој во вредност од 8,5 милиони денари. Денеска на стартот на градежните работи, увид во работите изврши заменик министерот Ванчо Костадиновски. Во тек е изградба на улица во должина од околу 1 километар во село Црник, инвестиција вредна околу 4,5 милиони денари и севкупно земено, вклучувајќи ја инвестицијата за уредување на езерото во општина Пехчево, можам да кажам дека за овие проекти издвоени се вкупно околу 13,5 милиони денари. Преку двата повика од Програмата за рурален развој, Пехчево досега има добиено околу 400.000 евра. Добивме шест проекти, од кои четири се завршени, останаа уште во имплементација овој проект, кај што сме присутни тука, пристапниот пат до туристичкиот локалитет Света Петка, до манастирот и улицата во село Црник. Во малешевијата земјоделците користат околу 1000 хектари државно земјиште. И за овие 1000 хектари, а и за сопствените имоти кои што обработуваат земјоделско земјиште земјоделците од овој регион, се издвојуваат субвенции во изминатите години во вкупна вредност од околу 4 милиони евра. Инаку, Костадиновски истакна дека со овие инвестиции преку Програмата за финансиска поддршка за руралниот развој ќе се придонесе во квалитетот на животот, ќе се решат инфраструктурни проблеми, што ќе оди во прилог на реализацијата на актуелниот проект „Од град во село“.